Штипските пензионери во среда повторно излегуваат на масовен протест на плоштадот Слобода. Нивните барања сѐ уште не се исполнети, па како што вели новиот претседател на иницијативниот одбор Штип, Трајче Митев, се очекува пензионерите да бидат масовни и на улица да ги побараат повторно своите права. Тој е оптимист дека решение на нивните проблеми ќе се пронајде во периодот кој следи. На ден 28 февруар, тоа е среда, во 11 часот на плоштадот Слобода ќе се одржи протест на достоинствените пензионери од Штип. На тој собир сите ќе бидат запознаени за многу работи кои се догодија во иницијативни одбори во Република Македонија. Тоа ќе биде почеток, нов почеток, а мислам и дека ќе дојде до резултати. Да, ги повикувам масовно да дојдат, бидејќи масовноста само донесува резултати. Другото е сѐ лук и вода. Пензионерите на ниво на државата во изминатиот период на улица бараа линеарно покачување на пензиите, како и усогласување на минималните пензии. Ваквите барања произлегува заради моменталната ситуација во државата, односно покачување на сите производи во маркетите, високите сметки за струја и вода. Како што велат, со минимална пензија, пари има само за лекови и сметки. Во меѓувреме, од Министерството за труд и социјална политика најавија ново зголемување на пензиите од месец март.